Викид нанизала жителите на селото Романовце се без вода. Тие вела дека крадците ги оставиле без вода бидејќи ја украле електричната трафостаница преку која функционирал системот за дистрибуција на вода. Председателот на местната заедница Орхан Амети вели дека поради недостаток со вода тие се во незавидна состојба и дека локалната заедница нема средства да купи нова трафостаница која чини околу 1200 евра. Според него, друг проблем представува и тоа што граѓаните не ги плаќаат даноците што ги имаат кон местната заедница која ја одржува водоводната мрежа во селото. Имаме голем проблем со собирање на парите. Ја користат водата, а не плаќаат. Ова е голем проблем и ние како локална заедница не знаеме како да реагираме. Праќаме барања секои 2-3 месеци до општината за таа да ја преземи одржува водоводната мрежа. Оттаму ниту вратија одговор, ниту пак преземаат нешто. Градоначалникот на општина Куманово Зоран Дамјановски вели дека жителите треба да ги подмират нивните долгови и да бидат поодговорни во однос на одржувањето на водоводната мрежа, бидејќи претходно на една компанија која била задолжена за одржување на истата не и биле платени услугите. И тука проблемот е тоа што мора да се научиме да имаме одговорност према обществото. Епа водовод не е во состојба да ги приземе сите локални водоводи. Има начин преко избор на определена фирма за наплата и одржување на тој водовод. Ако тоа местната заедница го распише како референдум, ќе има успех и ќе има решавање на проблемот. Таму има, мислам, повеќе 100.000 евра долг кој не е подмирен од граѓаните. Дамјановски ги повика жителите од селото Романовце да се организираат и да ги платат долговите што ги имаат кон локалната заедница и другите општински давачки, за да се реши нивниот проблем. Водоводот во селото, кој број 5.000 жители, е изграден во 2001 година преку донација на УСЕД, а се одржува од самата местна заедница.